Благодарам на присуството. Денес сме тука да ја презентираме програмата на Левица и советничката листа на Левица за престојните локални избори. Тука со мене и носителката на советничката листа Виолета Аврамовска, таа е веќе препознатлива за охридската јавност, која веќе помина еден мандат, каде што се докаже и покажа дека еден советник, дури само со еден советник Левица во советот може да биде навистина гласот на охриѓани, може да се подигне нивото на транспарентност и може конечно да се слушне внатре гласот на обичните граѓани. Впрочем и во изминатиот мандат токму преку Левица беа поднесени бројни иницијативи директно во Советот на општина Охрид. За жал, како што се случува тоа и во собрание, поради една заглавена теснопартиска суета, како што нашите предлози во собрание не се усвојуваат, голем дел од нашите иницијативи беа одбиени и тука, и во Советот на општина Охрид, и затоа сега на овие избори очекуваме дека Левица ќе порасне со бројот на советници и ќе биде фактор без кој нема да може да се состави мнозинство во самиот совет, и на тој начин единствено ние да можеме да бидеме фактор за да истуркаме повеќе проекти кои се дел од програмата на Левица и кои се навистина од интерес на граѓаните на Охрид. И јас тука морам да се осврнам и за работата на локалната власт, особено затоа што периодов сме сведоци како власта води една црна кампања против Левица за наводна коалиција со ДУИ, додека тука токму во Охрид ние сведочиме во изминатиот мандат како владеачката партија од ВМРО-ДПМН е токму во коалиција со советниците од ДУИ. Ние сведочиме како во минатиот мандат дека токму градоначалникот Пецаков шуруваше и делеше тендери на главниот локален шериф тука што е од ДУИ, така да јас сум убедена дека таа црна кампања против Левица нема да помине ниту на овие избори. Впрочем, црната кампања против Левица покажува само дека апсолутно власта се плаши и само го покажува и го докажува нашиот раст, кој мислам дека ќе кулминира и на овие локални избори. Ви благодарам.